На денешен ден во 1586 година починал Иштван Батори, принцот од Трансилванија од 1571 година и крал на Полска од 1575 година, кој за време на неговото владење успеа да ја консолидира ситуацијата во земјата и да обезбеди полска надмоќ на Балтикот. На овој датум во 1821 година роден е Густав Флобер, класичен француски реалистичен романсиер, автор на Мадам Бовари, за кој беше обвинет за кршење на јавниот морал. На овој датум во 1896 година Гуglielmo Маркони за прв пат јавно демонстрираше безжична радиотелеграфија во Лондон. На денешен ден во 1913 година сликата на Леонардо да Винчи Мона Лиза е пронајдена во Фиренца, 2 години откако била украдена од парискиот музеј Лувр. На овој датум во 1915 година полета првиот авион целосно изработен од метал, конструиран од германецот Хуго Јункерс. На денешен ден во 1915 година роден е американскиот пеач и филмски актер Френк Синатра, кој светската слава ја стекна со серија музички хитови како Strangers in the Night и New York, New York. Доби Оскар за филмот Одовде до вечноста. На денешен ден во 1963 година Кенија стана независна земја во рамките на британскиот Комонвелт со Џомо Кенијата како премиер. На истиот ден во 1964 година таа стана република, а Кенија стана првиот председател. На овој датум во 1969 година Грција се повлече од Советот на Европа и со тоа избегна да биде изфрлена од таа европска институција поради војниот режим и кршењето на човековите права. На денешен ден во 1979 година група генерали извршија воен удар во Јужна Кореја и ја презедоа власта. На овој датум во 1983 година шиитските екстремисти поставија автомобили бомби пред амбасадите на САД и Франција во Кувајт. 5 лица загинаа, а 86 беа ранети. На денешен ден во 1992 година најмалку 2200 луѓе загинаа во земјотрес на индонезиските острови Флорес и Баби. На овој датум во 1993 година на референдум, прво слободно гласање од 1917 година, русите гласаа за нов устав, со кој на председателот Борис Елцин му се дадени широки овластувања. На денешен ден во 2005 година, американскиот председател Џорџ Буш изјави дека околу 30.000 ирачки граѓани загинале во војната во таа земја од почетокот на инвазијата на 20 март 2003 година. На овој датум во 2020 година генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш ги повика земјите да прогласат климатска вонредна состојба на виртуелен самит по повод 5-та годишнина од Парискиот договор.